Променета е желбата, ама реализацијата е на завидно лошо ниво. А желбата е променета, значи, согласно разговорите што сум ги имал со премиерот и така натаму и сите работи, желбата му е извонредна. Мислам, човекот стварно сака и сака да помогне во Македонија, од друга страна пак тимот што го има избрано не му ја врши работата или пак не знае да ја врши работата. Знаете, кога ќе дојдете на одредено место, не е важно да бидете вие министер или да ви имате некоја функција. Треба да имате план. Исто така, по мене, треба да се заборават тие огромни програми што ги прават партиите пред изборите и така натаму. Треба да имате генерална идеја. Например, Македонија е мала земја, нас ни требаат сериозни пријатели насекаде во светот, а поготово ни требаат инвеститори кои би вложиле во нас. Ако тргнеме ние од наши пари, од сопствени можности, постојано да инвестираме, никогаш нема да ја стигнеме Европа и секогаш ќе доцниме или растот во ретки години ќе ни биде 6-7%, а ќе ни биде 2, 3, 4, што ќе се изедначи со инфлација или ќе биде под ниво на инфлацијата и тоа практично не е раст.